Реализацијата на проектите чистење, нивелирање и одржување на отворените одводни канали, како и изградба и подобрување на системот за зафаќање и одведување на атмосферските води, остануваат еден од приоритетите во работењето на општина Илинден. Од почетокот на годината до сега машински и рачно на територија на општина Илинден исчистени се главни, секундарни и терцијални отворени одводни канали во должина од 42 190 метри, со што е исполнет и надминат акциониот план за 2018 година, со кој се предвидуваше чистење, нивелирање и одржување на 42.000 метри од каналската мрежа. По машинското чистење на сисавец на секундарниот канал Топлик во локалната економска зона Ограѓа, во должина од 1500 метри, деновиве во тек беше машинско чистење на каналот Топлик во должина од 1700 метри. Овој секундарен канал, кој минува низ населба Илинден и населеното место Марино, претставува една од главните артерии за зафаќање и одведување на атмосферската вода од овие населени места. Во него се влеваат два терцијални канала со вкупна должина од 2700 метри, прифаќајќи ги атмосферските води од централното подрачје на населба Илинден. Во насока на заштитата на функционалноста на каналите, општинските власти апелираат до граѓаните да се грижат за функционирањето на каналската мрежа, како и укажување дека е забрането затрупување на отворените одводни канали, шанци и ендеци, узурпирање на отворените канали, како и поставување на објекти покрај каналите кои би пречеле на функционалноста на каналската мрежа. Општина Илинден и понатаму ќе продолжи со реализација на проектот чистење, нивелирање и одржување на отворените одводни канали со цел овозможување на непречен проток на атмосферските води и високите подземни води.